Го исплакаме ние старите. Плакаме, но тоа е. Бог да го прости, многу ми е криво за таква звезда македонска, европска да погине. Точно пред 18 години Македонија го загуби големиот пејач Тоше Проески. Граѓаните денес со солзи во очите се сеќаваат на неговата добрина, глас и неизмерна љубов што ја носеше во срцето. Неговата музика останува вечна, а споменот на Тоше живее низ генерациите. 18 години подоцна неговиот лик се уште ги обединува луѓето и ги потсетува на времето кога надежта звучеше во неговата песна. Во секое срце во Македонија Тоше никогаш не згаснува. Да. Сите го сакат, сите го сакаме. Ни недостасува. Многу тоа. Еве да беше денеска Голема звезда беше. Тоа е. А да ви кажам, на мене ми е денеска роден ден, на истиот ден Тоше почина. Бог да го прости, многу ми е криво за таква звезда македонска, европска да погине. Како не, 18 години од неговата смрт. Беа последните концерти у Скопје. А тука има ли доаѓање? Уште, па мислам на Маквест, јас мислам. Неповторлив. А ден денеска се слушат песните негови. И се бајли се и го исплакаме ние стари. Како не се сеќавам, како не се сеќавам. Тоше ли не го слушам, не го знаеме, не го слушаме. Кај да се... Ето. Плакаме, но тоа е. Неговите песни и денес одекнуваат низ домовите и улиците, како вечна мелодија што не се заборава. И сега го слава. Значи се 18 години Да. уште се слушат неговите Да, да. И нон-стоп ќе се слушат. Слушате? Ќе се слуша, јас нон-стоп ги слушам. Тие, па и у Босна, тие босанските што ги пее. Чу? Да, па и народни. Па се народно пееш и забавно, и енглески, и италијански. Он беше у Италија, у Англија, тамо не знам колку месеци. Тамо снимаше песни. Тај што не е човек, ќе го забрави. А ние што го поштуваме. Тоше Проески трагично загине во сообраќајна несреќа во Хрватска во 2007 година по неговиот последен концерт. И покрај трагичниот крај, неговата музика продолжува да живее во срцата на сите македонци, инспирирајќи нови генерации и потсетувајќи на човекот кој остана символ на љубов и хуманост.